Традиционалниот турнир во стритбол во организација на локален клуб на млади на СДСМ од Крива Паланка се одржува повеќе од една деценија, а од 2013 година е меморијален, посветен на Александар Наковски Феликс. На турнирот учествуваат бројни екипи љубители на баскетот од Крива Паланка и соседните општини, а редовно програмата се отвора со ревијален меч помеѓу ветераните и младинците. Традиционално го организираме турнирот во стритбол, кој што организираме од страна на локалниот клуб на СДММ од Крива Паланка. Од пред некоја година го носи името на нашиот прерано згаснат и починат сопартиец и претседател на општинската организација Александар Наковски Феликс, така да тука сме да му дадеме чест и почит спрема него и спрема неговите залагања во спортот во нашиот град. Моментално има поголем број на екипи, посетеност има и од другите градови. Турнирот веќе се одржува десетина години, што прераснува, секоја година е се поголем, попосетен од страна на сограѓаните на Крива Паланка. Турнирот има натпреварувачки карактер. Годинава најуспешна беше екипата на Пицерија Селект. Второто место го освои тимот од Куков Дол, а трето пласиран беше составот на Партизан.